Često se provučeš kroz žicu sećanja, tamo gde se smeješ, to je moja muzika. Neko pije da se seti, pa ja bih da zaboravim. Neka me uspeha. Da, iako se posumnevam da me vikneš na kafe tuku taka, ali reko fajde. Da, priubavo iznenadujanje, hvala ti. Baš mi znači. Сега мислам дека немаме некоја среќа, ама може да станеш ова. Па нема место да ги собираме да, сите и тоа е. Ја ти одбрав ова е со вишна и чоколада. Умилен. Верно? Да. Денеска ползиш 25? Да речеме, да. Ја ним се ни срамам, ниту плашам на годините, ако тоа ти е прашањето. Полнам цели 40 години, срикна сум што ги имам. Тоа што си витив на себе и на својата публика е дека никад нема да пораснам. Тоа ми е у природата да не растам. Така да, колко и да звучи клише, годините се само бројка, се чувствувам малце помала од 25 години и срекна сум ради исто. Јас многу се спеам само себе, која ти се по телефон да ти кажа да тирај се. Да, ми се јава ми вика, значи ти на кафе, ама молим те да тирај се. Кажам, добра, има тука нешто, ама не се ни посумнила. Пала ти преубава беше, баш ми значи. Имаш така желба за роден денот? Баш денес снимам нов сингл. Го снимам сега за 2 сати од сега. Тоа ќе биде преубава песна и тоа ми е најбавиот поклон од Весна Малинова во Бамо, во Киро во Бамо. Пресрекна сум за истото. Желби имам тон и сва среќа што ги имам. Замисли да немаме никој од нас нивна желба, како би бил животот. При многу желби, очекувања немам никакви. Све што сакаме да сум здрава, жива и да имам снага да поднесам све што ова обштество ни. Ај се земи го ножот и да може прво да паче да биде твоја. Ама тоа е невистински, а? Или не? Немој тоа, жити се. Ете... За новиот сингл? За новиот сингл, кој што ќе се вика 4 зида, да ми е успешна песната кој што ја чувствувам љубовно во срце. Пожелим среќен роден ден, беби, још увек памтим га, а не би, тражим изговор, да пречутим одговор, зашто сваке године на исти дан, славим сам. Фала ви за честитките Еден ТВ, од си кои што знаеле да бидете креативни, посебно со овој човек од мојата левата страна, јас сум Дани, а вие гледате Еден ТВ ексклузивно.